отвори в судството како пупка, буквално од целиот овој период од 2,5 години наназад. За да дојдеме до транспарентни постапки, каде што и во мојот случај се виде целата монтажа, како тоа било испланирано, само да се спречи вистината за Македонија и политичките бомби. Денеска нема нарачување на судски одлуки, дефинирање на обвинителни акти, прогон против политички противници. Не само што се нарачуваат, него се и предскажуваат пресуди на судовите. Сега дојде ново време во судството, кога вие како премиер успевате во детал да ги погодите судските пресуди. Или сте некој потомок на баба Ванѓа, или па можеби знаете нешто што јас не знам и граѓаните.